Кои се очекувањата на Наум Чемојзовскиот дерби дуел од Совардар? Може ли Металург да стигне до посекуваните позиви? Па да, секако дека може. Мислам дека ове два натревари ќе одлучуваат нијанси кои знаеме меѓу Вардар и Металург, секогаш дерби и завршуваат тесно тие натревари. Така да, секако дека ќе треба да очекуваме победа на Металург, првиот напрат домашен терен. Сега дека има мешана публика, али секако ни значи нас, значат нас овие први бодови, кои со овие бодови, со бодовите во, ако се случајно едни, значи од првиот натпревар и со бодовите во Швајцарците сме веќе во топ 16, така да мислам дека ни се пружа добра шанса и сакаме да искористиме оваа шанса. Дербито се игра во Борис Трајковски, поинаква атмосфера во секој случај во однос на оние натпревари во Калеј, па и во автокоманда. Колку очекуваш тоа да влијае врз квалитетот на представата? Па добро, секако дека очекувам, значи навикнати сме, ние веќе ние трета година во Лига шампионите, значи ништо посебно, значи како секој напред, така и овој го сваќам јас лично, како што беше и со Пари Сен-Жермен, како што беше и со Минск, така да мислам дека не треба нешто посебно да се паѓа во несвес или да се стравува нешто. Мислам дека ќе го положиме тој испит кој ни го наметна од Европа, дека треба да заврши на надпреварот со мирно, без инциденти. Мислам дека ќе покажеме утре дека и Македонија и како Металург, така и Варда знаат да организираат надпревари кои може да се гледа во Лигата на шампионите, кој е едно од најаките на надпреварување во Европа. Во јавноста се појавија муавети дека на двата тима им одговара 3-3 победа на домакините. Твој коментар, може ли така некако да се случи? Па сега, за сега нема такви комбинации, значи нема некој договор да се случи тоа што вика и народот дека 3-3, ќе се игра максимално. Значи нас не е приоритет барем една победа, како знаеме и умееме, дали на првиот, дали на вториот, мора да ја земеме. Така да одиме на победа, сакаме да победиме, а зашто и на ако не и на двата например. Така да мислам дека за сега нема ништо такво. Кого ми се посреќи, а не дај Боже тој другиот, ако два надпревари изгуби, мислам дека е во полоша ситуација, така да се надевам дека ќе се радуваме на првиот надпревар.